Добре дойдохте во серијата на филмови посветени на тренинг на експресија. Во снимките ќе поминеме низ различни вежби кои целат да развиваат способности за експресија. Ќе откриеме не само техники за подобрување на експресивноста на нашата телесна говор, туку и алатки кои ќе ни помогнат да се комуницираме подобро и слободно со нашите емоции и да ги стимулираат нашите способности за импровизација. Еден од главните цели на овие вежби е да покаже дека експресијата е повеќе од само начин на комуникација, тоа е основен елемент на нашата идентитет. Преку вежбите ќе откриеме различни аспекти на експресијата, од основни техники, преку понапредни методи, до елементи на импровизација и експресија во неочекувани услови. Ве поттикнувам да учествувате активно, да експериментирате и пред се да се забавувате. Што правиш, Касил? Оваа вежба овозможува тренирање на брзо прилагодување на невербалната експресија до задачата, чија суштина е некоја предвидена експресија. Таа е преземена од каталогот на задачи за импровизација. Таа може да се врши во круг кога веќе работам со поголема група. Може да се води во мали подгрупи, може да ги изведуваат парови, може и инструкторот и лицето водено од него да го прават ова. Лицето што ја започнува секвенцата прима некоја поза на телото. Може да изведува некаков движење, но може и да биде во статична позиција. Сепак, поентата е дека оваа позиција нешто прикажува, например, четкање заби, возење автомобил или копање со лопата во земјата. Ова е моментот кога лицето што иницира вежбата, тоа може да биде водачот, им покажува на другите што е целта, изведувајќи ја оваа секвенца за прв пат. Потоа доаѓа време за следниот учесник да се приклучи на вежбата. За да се приклучи, следниот учесник поставува прашање на лицето во оваа позиција или што го изведува овој движење. Што правиш, Касил? Ова име, Касил, може да биде било кое име за дадена група или пар. Идејата е да се повторува, така што учесниците може да имаат чувство дека играат улога, а не се самите тие. Лицето што беше прашано одговара на прашањето, што правиш, Касил? Но одговорот на ова лице треба да содржи содржина различна од активноста или позицијата на телото на лицето што одговара. Со други зборови, кога например покажувам возење автомобил, на прашањето, што правиш, Касил? Одговарам на пример, четкам заби или летам со свемирски брод. Во овој момент лицето што праша има задача да влезе на местото на лицето што одговара и да почне да покажува активност што беше наведена во одговорот. Со други зборови, оној што праша, што правиш, Касил? Сега треба да покаже таа активност која ја слушнаше, без да зборува. Водачот треба да ја покаже оваа секвенца прв со избраниот доброволец. Оваа вежба, иако во текот на нејзиното изведување обично е забавна, динамична, интересна, смешна, изненадувачка, во првиот момент може да биде абстрактна за учесниците кои не ја знаат. Затоа водачот треба прв да ризикува и да покаже својата експресија во задачата што е во суштина мистерија. Водачот треба да ги води групата преку оваа задача така што активностите што се појавуваат прво ќе бидат познати, лесни, секојдневни, како што е возењето автомобил, четкањето на забите, поливање на цветовите, облекување, отварање на вратите со клуч. Овие активности се познати и очигледни. Сепак, кога групата или подгрупата веќе ќе се снајдат во оваа вежба и ќе почнат да се забавуваат со неа, водачот треба да го подигне нивото. Тоа значи да почне да предлага идеи, така што учесниците ќе почнат да предлагаат експресија во абстрактни задачи, како што е внесување на свемирски брод или печење на 5 метри долг леб. Водачот треба да ги охрабрува лицата кои се неодлучни за учество, кои досега не влегоа во вежбата. Вредноста на вежбата расте кога целата група учествува во неа, што го посилува слободната експресија. Сепак, добро е водачот да не ги притиска пребрзо овие лица, така што можат да се навикнат на изведување на вежбата од страна на оние кои се повеќе мотивирани. Добро е учесниците да учествуваат во вежбата неколку пати. На почетокот тие истражуваат експресии на сравнително лесни активности, а подоцна се повеќе тешки, абстрактни.
Ова е исто така вежба за креативност и слобода за навикнување на спонтано однесување, кој е израз на себе си. Оваа вежба може да предизвика извесни тешкотии на почетокот. Сепак, треба да се запамети дека на почетокот тоа се развива полека, а потоа добива динамика и навистина работи. Препорачувам и ви посакувам убава забава во оваа задача. Вежба. Измести ме од патот. Вежбата овозможува експериментирање со изразување за да се постигне определена цел во односите. Ова се однесува на теми како емоционалност, асертивност, агенција, контакт со себе, поставување на граници, психичка отпорност, лидерство. Вежбата може да се спроведе од различен број на луѓе. Во помали групи, до 10 луѓе, вреди да се реализира целосно. Во поголеми групи, тоа може да се спроведе во подгрупи. Клучно е учесниците добро да го разберат упатството и намерата на вежбата. Една личност, доброволец, стои спротивно на остатокот од групата. Останатите учесници стојат во ред сочејки ги лицата кон доброволецот. Секој следен стои зад грбот на предходниот. Првата личност во редот, најблиско до доброволецот, прави контакт со очите. Задачата на доброволецот е да ги изговори зборовите, измести ме од патот, менувајќи го своето изразување толку долго додека првата личност во редот не му отстапи место. Тогаш доброволецот може да продолжи да ги изговорува тие зборови до следната личност во редот. Личноста која отстапила место, оди на крајот на редот и повторно може да учествува во вежбата со истиот доброволец. Доброволецот треба да бара во себе такво изразување на гласот, мимика, жестикулација, таков внатрешен состојба, која ќе направи личноста која стои спротивно да одлучи да му отстапи место. Таа треба да го направи тоа не поради разбирањето на зборовите, туку поради внатрешната потреба да му отстапи пат. На подлабоко ниво, вежбата е прекрасна можност за барање на конзистентност во пораката и незината изразување за постигнување цели во односите. Личноста во редот треба да остане спротивно на доброволецот толку долго додека тој не ги изговори своите зборови толку убедливо, што таа ќе почувствува потреба да отстапи место. Доброволците може да се менуваат по своја усмотр. Често луѓето во редот можат да одат на незиниот крај. Задачата на водителот е да ги охрабри учесниците во редот да го напуштат местото во согласност со своето чувство и доброволците да бараат конзистентен, целосен пренос. Водителот треба да ги охрабри доброволците да продолжат со барање подолго, за да не побегнат прерано во познатите им шеми. Луѓето кои не сакаат активно да учествуваат во вежбата, вреди да бидат охрабрени да наблюдуваат со можност да се приклучат подоцна. Вежба. Промена на изразот инспирирана од просторот и ситуацијата. Оваа вежба помага во развојот на слободата на однесување и изразување на себе си во реакција на ситуацијата и однесувањето на другите луѓе. Групата се движи слободно, секој на свој начин. Учесниците шетаат низ салата, фокусирајќи се на себе, дишејќи нормално, движејќи се спокојно. Водителот има список на платформи, места кои може да ги инспирираат учесниците да ја преземат одредената улога, како например зоолошка градина, катче за конвертирање на мраз, пазар, јаболков орев, мравен мрав, космичка станица, судитн. Зборот платформа овде означува простор кој е лесно препознатлив за учесниците, каде што знаат што може да се случи во него, какви ликови, луѓе, феномени, настани може да се појават таму. Водителот ги предупредува учесниците дека ќе им наведува име на платформата, а нивна задача, откако ќе го чујат тоа име, е да ја преземат избраната улога и да изразат емоцијата поврзана со таа улога. Например, во зоолошката градина можат да се претворат во животно, негувател на животни, клетка за животни, посетител на зоолошката градина, дрвоитн. Секој учесник има задача да го искачува однесувањето соодветно за дадената улога, а потоа да влегува во интеракција со другите учесници што играат другата улога, без да откриваат која улога ја презел. Важно е учесниците да си дозволат време да се појават и развијат нивните идеи за нивното однесување, самостојно и во однос со другите.
Водителот треба да има возможи слободно изразување на идеите од страна на учесниците, да ги поттикне да развиваат идеи и да експериментираат со изразот. Водителот треба исто така да ги поттикнува да ги засилат, променат, ослабат, прифатат или одбијат нивните изрази и да им дозволи на некои учесници да се инспирираат само со наблюдувањето на другите. Преземањето на изразите во улогите на секоја платформа треба да има свое време, на пример 5 минути, и учесниците може да имаат дополнителни задачи, како што се да влегуваат во интеракција со најмалку 3 други личности, или да прикажат најмалку 3 видови изрази во дадена улога. По истекот на времето за една платформа, водителот ја менува платформата и вежбата започнува одново. Бројот на платформи кои ги предложил водителот може да биде било каков, но оваа вежба е најефикасна ако има многу промени. Но не треба да се намалува времето за една платформа, бидејќи тоа ќе им затежни на учесниците да откријат своји можности за промена на изразот и може да предизвика негативни чувства кон продолжувањето на работата. Затоа е важно да се остави време за откривање на себе и меѓусебно инспирирање.